Центарот за јавно здравје Битола од денес почна да ја спроведува ларвицидната превентивна терористичка одземија дезинсекција со цел уништување на ларвените облици на комарците. Запрашувањето ќе се врши во предпладневните часови со апаратура за улава ладно запрашување поставена на пикап возило. Дезинсекцијата од Центарот за јавно здравје ја вршат согласно Законот за заштита на населението од заразни болести, а врз основа на одлуката на Советот на Општина Битола за спроведување на превентивна системска дезинсекција на територијата на град Битола, како обшта противепидемиска мерка. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени застојните води, бари, мочурливи површини под вегетација, одводни канали во градското подрачје и периферијата на градот, кои се мапирани на теренот како потенцијални места за развој на ларвените облици на комарците, предвидени со оперативниот план и програма, доставени до Општина Битола. Третирањето ќе се изведува со високоселективен биолошки инсектицид, наменет за уништување на ларвите на комарецот. Од Центарот за јавно здравје информираат дека за спроведување на дезинсекцијата информирани се и медиумите, Сдруженијата на пчеларите, Локалната самуправа и сите останати надлежни институции. Во случај на појава на неповолни временски услови, ветер, дожд, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден.